Фолклорниот ансамбл „Осоговски извори“ е формиран во далечната 1972 година од страна на браќа Стојанови. Благодарение на нив, традицијата продолжува и денес. За таа цел се отворени нови простории на фолклорниот ансамбл. Од особена чест и присуството на гости од повеќе фолклорни институти од државата. Овде сме собрани за една многу убава работа, отварање на просторите на фолклорниот ансамбл „Осоговски извор“. Не верував дека за толку кратко време ќе се заврши толку многу голема работа. Луѓе кои што се од Институт за фолклор, моментално денеска ни дојдоа гостите од Прилеп, од Институт за фолклор од Скопје. Тоа е многу голема чест и за нас, заради тоа што сигурно има нешто, па луѓето не поштуваат и доаѓаат. Ансамблот со одржување на проби ќе започне во понеделник со почеток од 19 часот во просториите во Домот на културата. За таа цел се повикани сите љубители на фолклорот да се придружат и да станат дел од фолклорниот ансамбл „Осоговски извори“. Денеска сме тука соберени за такви убави работи. Тоа ќе го направиме и добре дојдени се секогаш сите. И секој понеделник и четврток имаме проби у ансамблот на Оризари тука во Домот на културата во салата од 7 сатот. Добре дојдени се секакви членови, од најмали до најголеми. Понатаму ансамблот продолжува со концертите и настапите како во Македонија, така и надвор од неа. Се со цел да се продолжи и негува традицијата на македонските песни и ора.